Поради непочитување на сообраќајни правила и прописи со платни налози и глоби ќе се соочи и 18-годишник од Тетово. Според СВР Тетово, вчера вечер околу 20 часот на улица Илинденска, во непосредна близина на земјоделското училиште во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово запреле патничко возило Мерцедес со тетовски таблици, што го управувал 18-годишен тетовец. При контролата утврдено е дека момчето го управувало возилото без возачка дозвола, а за што му бил изготвен платен налог, како и платен налог за вградени неатестирани фолии, ќе се соочи со законски предвидените глоби. Како што информираат од СВР Тетово, службеници од полициската станица Гостивар и Одсекот за прекограничен криминал, миграција и странци и реадмисија, вчера вечер од 21 до 23 часот спровеле акциска контрола во два угостителски објекти лоцирани на улиците Беличица и ЈНА во Гостивар. Во еден од контролираните угостителски објекти била затекната 21-годишна албанска државјанка од Каваја, која го злоупотребила туристичкиот престој и нелегално работела како келнерка. Албанската државјанка приведена е и задржана за натамошна постапка и против неа ќе следува пријава за нелегално работење, со напомена дека глобата за тоа се движи од 800 до 1500 евра и најверојатно ќе биде депортирана во матичната земја. Полицискиот билтен бележи и кражба во училиште. Имено 34-годишник, вработен во Основното училиште Гоце Делчев во Тетовско Радиовце, вчера наутро пријавил тешка кражба. Непознати сторители најверојатно преку покривот влегле во училницата на вториот кат, насилно го отвориле металниот плакар и одзеле пет лаптопи. Со одземеното, потоа низ прозорецот кој претходно го отвориле, незабележани од никого избегале. Извршен е увид, а материјалната штета се проценува на 60.000 денари. Се работи на откривање на сторителите.